Ротари е организација која што доста инсистира во развојот и често пати ги надградува своите правила и принципи. Во хотел Александар Парк, Ротари клубот Кочани Виница организираше предавање со цел надградба на знаењата на членовите на Ротари клубовите. Настојував да им објаснам на пријателите од Кочани дека Ротари дава големи можности да се направат големи проекти кои ќе имаат соодветен импакт во заедницата Кочани, Виница или пошироко. А ако вие некому давате постојано риба, тој ќе се навикне да прима нешто, да прима помош. А Ротари вика, јас ќе го научам него да фаќа риба, па после тој да дава риби на други. Значи, стратегијата или филозофијата на Ротари е поинаква и затоа е таа во основа филантропска организација, која прави напори да го промени светот на подобро. Ротари клубот Кочани Виница за време на своето тригодишно постоење има спроведено неколку хуманитарни акции и помогнал во делот на здравството, образованието, спортот и на лицата со посебни потреби. Значи, следна активност би било предавање, тоест ќе имаме предавање за банкарството и инвестициите во Македонија. Па потоа имаме следни предавања за хуморот во нашата средина. И така редом ќе имаме доста предавања и би сакал, еве, уште сега да ги повикам и нашите членови, нормално, и сите присутни кои беа тука и оние кои не се биле тука да присуствуваат на нашите предавања, бидејќи има што и да се чуе и да се научи и за ротаријанството и за, нормално, за секојдневието. Од реализираните проекти на Ротари организацијата на ниво на Македонија, еден од финансиски поголемите проекти е проектот реализиран 90-тите години, преку кој се обезбедени туберкулостатици за 3 години за потребите на Македонија. Интересот за членство во Ротари перманентно се зголемува и се повеќе млади луѓе се зачленуваат во организацијата.